Советници во Советот на Општина Штип се доктори, директори, економисти, професори, спортисти. Меѓутоа, денеска на четвртата седница на Советот се отвори прашањето кој се може да биде дел од одлучувачкото тело за град Штип. Советниците од ВМРО-ДПМН е побараа од службите објаснување кој може да седне во фотелја за да одлучува за најдоброто на граѓаните. На претходната седница побаравме да биде доставено едно мисли, барање до Државната комисија за пречување на корупција, во која што требаше да добиеме мислење од страна на Државната комисија за пречување на корупција за делот советниците што имаат и се што имаат советнички мандат, дали можат да присутуваат во работата на Советот. Попрашањето е до службите дали е доставено мислењето и какво е мислењето, доколку има доставено, ќе ги заваме на службите да не известат. Во Законот за спречување на корупција и судир на интереси во член 44 став 4 се дефинира забраната за вршење на други дејности и тоа. Избрано или именувано лице не може истовремено да врши функција на одговорно лице или член на орган на управување или надзорен орган во јавно предпријатие, јавна установа или друго правно лице кое располага со државен капитал. Оттука произлегува дека едно лице не може истовремено да ги извршува функциите член на Совет на Општина и одговорно лице веде директор во јавно предпријатие, односно јавна установа. Како засегнати во случајот се најдоа директорката на Центарот за социјални грижи Штип и директорот на библиотеката. Тие истакнаа дека исто побарале мислење од Комисијата за корупција и криминал, но одговор се уште не добиле. Како засегната, како именувана од страна на министер за труд и социјала, како вршителна должност директор на јавната установа Центар за социјална работа Штип, лично пуштив барање до Државната комисија за кој се уште чекаме одговор. Кај мене исто е процедурата, па повратно кога ќе добијам официјално известие, ќе се консултирам со правните служби и тоа е, значи, одговорот во врска и мислењето. Според одговорот на службите во Општина Штип, кој го добиле од страна на Комисијата за спречување криминал и корупција, доколку едно лице е во Советот на Општината истовремено и одговорно лице или веде директор на институција, треба да избере една работа, а од другата да се откаже.